И сами знаеме дека и до сега во нашата држава постои законско решение, законски решение со кои што се овозможува да справување со проблемот со кучињата скитници во нашата држава. Нели имаме поддршка од Законот за ветерано здравство, Законот за идентификација и регистрација на домашните миленици, Законот за благосостојба на животните, со кое што нели самото законско решение е почеток на решавањето на проблемот со кучињата скитници во нашата држава. Меѓутоа гледаме дека законската основа не е доволна за решавање на овај проблем. Почетокот на решавањето беше идентификацијата и регистрацијата на домашните миленици, процес со кој што се овозможува следливост на домашните миленици, односно знаеме кој е собственикот на домашните миленици и кој треба да се грижи за нивната благосостојба. Исто така, државата уреди закон со кој што и правилници со кои што се овозможи отварање на прифатилишта за кучињата скитници, нели тоа го уреди со правилници, и се воведе овај програмата фати, стерилизирај, вакцинирај и врати повторно на истото место на кучињата скитници. Сите овие мерки придонесоа до одреден момент за намалување на бројот на кучињата скитници, меѓутоа очигледно дека проблемот не се реши, дури можеме да констатираме дека во некои моменти истиот ескалира. Постојат многу предлози и програми како да се намали бројот на кучињата скитници по нашите улици. Меѓутоа, она на што сакам кратко и јасно да потенцирам е дека исклучиво со почитување на законот за идентификација и регистрација на домашните миленици, со спроведување на одговорното собствеништво на истите и понатамошна контрола на репродукцијата на истите представува основа за трајно решавање на овој проблем. Ова е проблем кој што долго време ќе се решава, меѓутоа без почитување на овие законски норми и што и да направи државата и локалните самоуправи и колку средства да потрошат, нема тој проблем да се реши, значи без почитување на овие основни законски обврски. Обврска е на локалните самоуправи да спроведат програми и да издвојат средства од својот буџет за третман на кучињата скитници. Меѓутоа, сведоци сме дека голем број на општини ниту имаат програми, па ниту спроведуваат третман на врз кучињата скитници. Сакам да го потенцирам тој момент дека државата мора да се погрижи и да ги предупреди локалните самоуправи да ја исполнат својата законска обврска, да спроведат програми и да одвојат средства за решавање на овој проблем. Меѓутоа, повторно, на крај ќе потенцирам дека дотрајно решавање на овој проблем, најбитно е почитувањето на идентификацијата и регистрацијата на домашните миленици или нивното микрочипирање, редовната вакцинација и спроведување на контрола на репродукцијата. Она што во последните предлог измени на Законот благосостојба влегува е тенденција да се направи е да се воведе контрола на репродукцијата на начин на регистрација на одгледувачи кои што ќе сакаат своите домашни миленици понатаму да ги репродуцираат и да бидат пријавени во посебен регистар и на тој начин да се врши контрола врз таа популација.